Приведена професорка на Универзитетот Гоце Делчев Штип барала 300 евра на студент од Турција за да положи испит. На 29 јуни во 11 часот и 45 минути во Штип, полициски службеници од секторот за економски криминал при секторот за внатрешни работи Штип ја лишиле од слобода ТА, 39 годишна од Штип, поради постоење основи на сомнение дека сторила кривично дело примање поткуп. Претходно на 22 јуни, КБ, 26 годишен од Турција со привремен престој во Штип, студент на Универзитетот Гоце Делчев Штип, пријавил дека АТ му побарала 300 евра за да положи испит кој дополнително ќе го полагал на 29 јуни. Превземени се мерки во координација со Основното јавно обвинителство Штип и на КБ му биле предадени крим технички обработени три банкноти од по 100 евра. Полициски службеници ја лишиле од слобода ТА веднаш откако ги примила парите. Таа е задржана во полициска станица. Парите се одземени и по целосно документирање на случајот против неа ќе биде поднесена соодветна пријава.